Дами и господа, добре дојавте во уште едно издание на Спорт Плюс. Наш гостин денеска, крилото на ГРК Охрид, Мице Шилегов. Добре дојде и за тебе. Добро дојде. Повод за овој разговор е одлучувачкиот надпревар од регуларниот дел на сезоната во ракометната Суперлига, што градскиот ракометен клуб Охрид утре вечер во сабота од 18 часот во Билјанин избори го игра против екипата на Пролет. Директен надпревар меѓу директни конкуренти, веројатно за последното шесто место кое води во разигрувањето, односно во плейофот. Па, најпрво, каква е атмосферата пред клучниот меч во екипата? Па, атмосферата е супер меѓу нас, играчите се тренира одлично, сите сме во фул состав. И се надеваме дека идеме утре на победа, како што кажав ти ви, ова е најбитниот меч. Сега дали ќе фатиме плейоф за шесто место или не. Влезот е слободен, ги повикам сите во Хригјани да дојдат да не подржат. Би требало да победиме. Така, со подршка на публиката се надеваме дека ќе стигнете да остварите целта. Во моментов на табелата по 31 бод, двете екипи, ќе одлучуваат можеби и нијанси на крајот од сезоната, остануваат покрај овој надпревар уште два меч. Меѓутоа, најпрво им треба да се одиде мечот со Пролета, потоа се сите останати калкулации се во втор план. Оттаму веројатно нема да калкулирате со ништо, се освен победа ќе биде неуспех. Па ние сме се фокусирани на овој надпревар, па после чекор по чекор, ние се надеваме сега на победа, па после ќе видиме како ќе идат надпреварите. Кои се нашите адути, кои се слабостите на Пролет и на што треба најмногу да се внимава на овој меч? Па јас мислам дека детали ќе го одлучуваат мечот. Пролет е, како што ви кажав, нема тренер. Мислам дека тоа е малце плюс за нас, но може и да е... не е плюс, ќе видиме како ќе биде. Спомна дека атмосферата во екипата одлична, веројатно израстениот биланс е добар, нема да отсутствуваат играчи од нашиот ростер. Нема, сите сме фул, немаме повредени, сите сме тука, тие сме што сме. Да. Играш во одлична форма во целиот дел на сезоната, еден од најконстантните си, еден од одлучувачките фактори за победата над Бутелмош, не е тешко остварена овој изминатите денови. Веројатно еден играч не може да добие надпревар, но што е она што според тебе може да го одлучи надпреварот, колективната игра или може би нешто друго? Па јас сепак мислам колективната игра. Ова што се случи против Бутел, колективната игра само извади единец на површина. Надпреварот со Пролет ќе биде својврстен тест на оваа генерација на ГРК Охрид. Оттаму, веројатно, психолошкиот товар, без оглед што играме пред домашната публика, ќе биде врз играчите на Охрид. Подготвени сме ли за еден таков меч во кој императивот победа ќе би виси над главите? Па ние сме подготвени, мислиме дека не ни размислуваме над пораз, идеме 100% на победа. Утре вечер, значи ќе повторам уште еднаш, во 18 часот во салата Билјанин избори, ГРК Охрид против Пролет во клучниот надпревар од Суперлигата за пласман во плейофот. Како го оценуваш до сегашниот тек воопшто на првенството, да го ставим малку на страна надпреварот со Пролет? Веројатно може би порано да покомотно да влеземе во завршница, со оглед на тоа дека минатата година Охрид имаше 12 од 12 во регуларниот дел на сезоната. Не ја споредувам затоа што ги имам и Вардар и Металург, односно Вардар и Еврофон Пелистер еден во оваа конкуренција. Но каде ги пропуштивме нашите шанси? Како се доведовме во оваква ситуација? Па имавме неколку пропусти, изгубивме од Металург дома, неколку такмици по една разлика изгубивме. Како што кажав ти вие, лигата е подруга, малце појака според мене оваа сезона. Ама ете, полека си фаќаме приклучок кај што ни е местото. Така. Повикуштенеш до сите навивачи, љубители на ракометот, да го проследат надпреварот помеѓу Охрид и Пролет, да дадат поддршката Охрид да стигне до необходната победа која ќе значи разиглување со најдобрите во македонскиот ракомет. Кога сме кај ракометот воопшто, го следевте, веројатно сите го следевме неодамна завршеното европско првенство. Ако Македонија влезе со некој комбиниран тим, ниту подмладен, ниту, да кажеме, реформиран, меѓутоа со желба, веројатно, да тоа во иднина изгледа малку подобро. Како гледаш на состојбите во лигата во македонскиот ракомет и дали може би се гледаш еден ден во репрезентативни адреса? Па за тоа има други да одлучат, не сум ја тој што треба да се гледа за понатака. Квалитетот ќе си дојде до своја. Има други што треба да одлучат дали сум за таму или не. Да.
Како ти гледа квалитетот на македонската лига и воопшто системот на работа кај нас споредбено со она што е модерен ракомет и она што го гледавме на собирот на најдобрите на стариот континент неодамна? Лигата не е добра, гледате, секој може да победи. Не е како изминатите години што се знае кој како е сега, секој може да победи, исто како врвните лиги. Така, да. Порака твоја до крај до навивачите? Да дојат во што поголем број, дека ова ни е најбитна утакмица, да не подржат за да влеземе плей-оф, па после здравје само да не служи, па чекор по чекор. Така. Утре вечер сите во сала, сабота, 18 часот, во Милјанин избори, Охрид против Пролет, во клучниот надпревар за пласман во плейофот од Суперлигата, навиваме за Охрид. А тебе ти благодарам за учеството во емисијата, вам на вниманието со кое не следевте. Пријатно.